2016 година за општина Новаци беше доста успешна и динамична година, исполнета со многубројни активности во сите сфери на живеење. Истакна денеска на пресконференција градоначалникот Лазар Котевски. Поточно беа реализирани над 140 проекти, кои имаат за цел подобрување на условите на живот за граѓаните, како и општината да прерасне во урбана заедница. Главен акцент беше ставен на патната инфраструктура, а меѓу проектите кои се реализираа изминатата 2016 година се чистење на река Црна од бујната вегетација, изградба на атмосферска канализација во селата Далбеговци, Добромири, Горно и Долно Агларци, чистење на диви депонии, како и изградба на нова детска градинка. Завршени проекти во 2016 година. Прво, санација на свлечиште на регионалниот пат 1511, Битола Новаци во должина од 960 метри, вредност 500.000 евра. Локален пат Гнеотино Брод, делница во должина од 3 километри, вредност 23 милиони денари, со средства од Влада на Република Македонија, Агенција за финансиска поддршка на земјоделието. Асфалтирање на патот Рапеш Старавина во должина од 2 километри, вредност 6 милиони денари. Реконструкција и санација на патот Гнеотино Брод во должина од 2 километри, кој беше уништен од поплавите, и бетонирање на канавки. Градоначалникот Котевски на денешната пресконференција ги најави проектите кои општината планира да ги реализира оваа година, односно истакна дека 2017 ќе биде година на заокружување на значајни проекти, кои ќе останат во трајно наследство на идните генерации. Меѓу другото, Котевски најави реализација на три значајни капитални проекти во вредност од над 80 милиони евра. Во наредниот период од 2017 година и натаму, планирани се три капитални објекти кои ќе бидат реализирани на територијата на општина Новаци, во вредност од 80 милиони евра. Меѓу нив е, прво имаме топлификација, кој ќе снабдува Новаци, Могила, Битола, домовите и деловните, овај, објекти, а исто така и заинтересираност имаме, бидејќи имаме плодно земјиште, за отворање на оранжери и пластеници. Другиот проект е префрлување на системот за наводнување преку река Црна, кој е пресметан на 3 милиони и 300 илјади евра, и отворање на регионална депонија, одредено е местото каде, Мегленци, која ќе кошта, една од најмодерните ќе биде, која ќе кошта 25 милиони евра. Започнати проекти во општина Новаци, а кои се очекува да бидат завршени до крајот на годината, се реализација на проектот Купи куќа за млади, отворање рурална амбуланта во селото Бач, реконструкција на рекреативниот парк на реката Коњарка, како и доделување грантови за велосипеди. Дел од проектите кои општината планира да ги реализира оваа година се изградба на локални и регионални патишта, асфалтирање и одржување на улици во сите населени места, а акцент ќе се стави и на комуналната инфраструктура. Исто така, меѓу проектите се изградба на детски паркови, ракометно игралиште во селото Долно Агларци, урбанизација и изработка на урбанистички планови за поголемите населени места, а општината ќе продолжи и со политиката за поддршка на земјоделството, како и поддршката на разни културни манифестации и спортски активности.